Во пресрет на јубилејната 40-та лозаро-воштарска вечер, синоќа во ресторан АЦ се одржа дегустација на вино и ракија од домашни производители. Најсилна конкуренција со 31 мостра имаше за црвено вино, а тука умешноста во производството ја потврдија Иван Иванов како првонаграден, Симеон Захариев, кој ја доби втората награда, и Драги Петров како третонаграден во производство на црвено вино. Во изборот на највкусна лозова ракија се дегустираа 22 мостри, а првата награда ја доби производителот Владо Ѓоргиев, второнаграден е Ацо Ѓоргиевски и третата награда му припадна на Благој Стојчев. За најквалитетно бело вино беше прогласено виното на најголемиот производител во Виничко, Драги Петров, а во конкуренција од 16 мостри, втората и третата награда ги поделија Венцо Соколовски и Методи Глигоров. Прво место за највкусна сливова ракија зеде Гоце Ангелов, второ место Велин Костадинов и трето место Владко Јанчев. Одборот на лозаро-воштари наградите официјално ќе ги врачи во рамките на јубилејната лозаро-воштарска вечер, која ќе се одржи во сабота во хотелот Центро Бизнис.